Денес е 14 юли. Още 19 денови неделата от 2 август, кога празнувайки ги двата Илиндена, ќе отбележиме и 72 годишнината от първото заседание на Аслом, кое се одржало во манастирот Свети Прохор Чински. Още непълни 2 месеца, неделата от 11 септември, кога Струмица ќе ја прослави 72 години од денот на своето ослободување. За Благо Јаков Мучето, овие два датума беа толку многу близки, а сепак толку многу далечни. Судбината и непријателските куршуми сакаа тој да не ги доживе тие значени денови од нашите истории. Денес, кога одбележуваме 72 години од тој злокобен чин, кога згасна неговиот млад живот, можеме само да предпоставиме што ќе значише за Мучето првото заседание на Аслом, на кое требаше да присуствува како делегат, и што ќе значи за него првиот слободарски ден на родната му Струмица. Ден кој го сонуваше со отворени очи и за кој го вложи своето револуционерно дело. За жал, се случи тој 14 јули 1944 година, кога плачеа сите слободолюбиви и правдолюбиви граѓани на Струмица. Денес, кога го одбележуваме овој ден, и кога го чествуваме името, животот и делото на Благо Јанков Мучето, должни сме да ги ползуваме фактите кои ги комплетираат мозаикот од неговиот животен и револуционерен пат. Тие факти треба да ги чуваме и негуваме, за да не бидат предмет на заборав, бришење или преиначување. А тие факти го ведат следно. Благо Јанков Мучето потекнува од сиромашно и честно револуционерно семејство. Повеќе мина члени во неговото поширко семејство учествувале во илинденската епопеја. Роден е во Струмица во 1910 година и уште од најрани години бил воспитуван во илиндански и во станички дух. Во родниот град го завршил основното образование, но поради немаштијата на неговите родители и неможноста да го школуваат, бил приморан да го изучува шивачкиот занает. Во Струмица не успел да најде работа како шивач, па затоа заминал во Белград. Таму тој се зачленил во Синдикатот на шивачките работници, вклучувајќи се на тој начин во напредното работничко движење. Поради тие негови активности и подоцна како член на Комунистичката партија на Југославија, тој повеќе пати бил апсен, затворан и протерован за Струмица. Но тие активности тој ги продолжил и во својот роден град со организирање на работничкиот тестав во Обединет Синдикат. Мучето бил и организатор на штрајкот на монополските работници, а паралелно одржувал и редовни и интензивни контакти со Јоска Свештерот, Гера Стунев, Киро Минанов, Ценка Павлова и други. Пред почетокот на војната, Благо бил сестрено активен и во постојано движење на релацијата Струмица-Белград, извршувајќи притоа бројни раководни и одговорни должности. По капитулацијата на Стара Југославија се вратил во Струмица, каде што организирал отпор против порубуваните, а на тој план бил активен и во други градови. Во септември 1941 година во Скопје станал дел од Покраинскиот комитет на Комунистичката партија на Југославија за Македонија, заедно со Бане Андреев, Лазар Кулишевски, Мара Нацева и Борка Талевски. Мучето бил иницијатор за формирање на партизански одреди, развивајќи големи активности во Струмица, Радовиш, Штип, Пешчево и во други места во источниот дел на Македонија. Поради таа негова дејност и опасноста да биде ликвидиран од окупаторите и домашните шпиони, Мучето постојано бил во илегала. За жал, тоа сепак се случило на денешен ден пред 72 години. Додека како илегалец спил во една плевна во родната Струмица, како резултат на подмолното предаство, Благо Јанков Мучето бил опколен од полицијата. Тој побегнал низ прозорецот и отворил оган кон полицијата и така пукајќи побегнал кон Струмичкиот парк. При бегањето бил зграпчен од еден контрачетник по потекло од Малешевијата, но тој успел да се ослободи од него. За жал, веднаш потоа бил смртно погоден од непријателскиот куршум
на местото, недалеко от овде, отбележено със спомен плоча. Безживотното тело на мучето, во присъство на голем брой грагени, било влечено до целото Струмичко Корзо, се до общинската сграда. За членовете на неговото потесно семейство не им било дозволено да го вземат телото на мучето, току тоа било отнесено в околината на Търкања, каде што плитко било закопано. Дури по ослободувањето, Благо Јанков мучето бил погребан со сите почести на градските гробишта во Струмица. На 11 октомври 1951 година, 7 години по неговата смрт, мучето бил прогласен за народен херој. Денес Струмичката библиотека, Домот за деца и млади и Струмичкото Корзо, по кое катадневно чекориме, го носат неговото име, за да не подсетуваат дека не смее да има заборав за човекот кој го положил својот живот за нас, за нашата Струмица и за нашата Македонија. Тој беше, останува и ќе биде струмичка гордост. Струмици и струмичини вечно ќе му бидат благодарни. Ви благодарам.